На денешното судско рочиште за пожарот во дискотеката Пулс, на кој беа сослушани искази на сведоци, сведокот Иван Данаилов изјави дека во критичните моменти немала организирана евакуација и дека гостите панично се обидувале сами да излезат, при што настанало стампедо. Тој опиша дека на скалите луѓе паѓале еден врз друг и дека бил приклештен, сѐ додека не бил извлечен од обезбедување. Данаилов посочи дека не забележал противпожарни апарати, ниту јасно означени излези за евакуација, како и дека во објектот имало малолетници. Според неговото сведочење, полицајци кои биле надвор не учествувале во извлекување на повредените, додека пожарот, како што рече, започнал за време на настапот на бендот околу 2 часот и 32 минути. Денешното рочиште за пожарот во клубот Пулс во Кочани, во кој загинаа 63 лица, започна со предупредување од судијката Дијана Груевска Илиевска до родителите на загинатите да го почитуваат редот во судницата. Таа истакна дека доколку има нарушување на редот, тие ќе бидат исклучени од рочиштето, а по барање на одбраната можно е исклучување на јавноста.